Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео. Со голема чест, конечно ви го најавувам и ви го представувам мојот нов серијал на Стефанатор каналот, а тоа е Тестираме со Стефанатор. Во овој серијал, заедно со Нептун, ќе тестираме многу различни производи, секој месец по еден. И да не чекам да видите какви се различни производи ќе имаме во со текот на месеците. Почнуваме веднаш со нешто вау, затоа што Нептун беако... Прво ќе ти дадеме да тестираш лаптоп. Јас сум го, окей, лаптоп, сакаме лаптоп, сакаме гейминг лаптоп. И кога ми пишаа каков лаптоп ќе биде тоа, знаеш, јас седнам онака на компјутер да видам спецификации и сум го... Чекај малце. Може да го заведам компјутерот со овој лаптоп. Тука на екранот сега може да ги видите и да ги прочитате убаво спецификациите и да сте кон мене кој сега моментот ги читате. Го гледате ова, се чудите. Ти сте ко... Вау! Шала на страна, со големо задоволство ви го представувам, да не го сгрешам само Asus ROG Strix G17 2022 година. Може би ви звучи познато е тоа затоа што пред само година две, не знам колку веќе поминаа со пандемијава веќе годините, иако нешто личи кој една се уствари три. Минатиот пат тестирав лаптоп што беше, мислам дека G15, што беше ко две години послапот овој и сум ко за две години и што успеале да направат, да го направат не дупло подобар, туку да го направат многу пати подобар. Не знам дали го имате гледано тоа видео, но да ве само да потсетам дека тој лаптоп ја се уште го имам дома, се уште секојдневно седам на него, не ми е тука во студија, зашто во студија ми е само компјутерот, ама дома цело време седам и работам на лаптопот, плюс кога нешто не можам да стигнам тука. И јас од тој лаптоп сум презадоволен и ми е доволно само тој компјутер да го имам дома. И јас го гледам овој лаптоп и сум ко овој лаптоп може да замени компјутер. И во моментов го изгасив компјутерот со тоа, затоа што го стиснам power копчето. Јас сварам мислам дека овој лаптоп може да замени компјутер, посебно за сите што сте љубители на лаптоп, многу ми фали некогаш да си го земеш, да си го носиш и цело време да е со тебе вакво мокно чудовиште како што е ова. Прво нешто што јас приметувам на него кога го гледам лаптопов е лед светлата. Мислам, предпоставам дека веќе ме знаете и дека гледате стримови, видеа каде што се е лед. Ко, во моментов тука има лед. Сега тука има лед. Целиот лаптоп е лед. Може би некој има што не е фан на толку ръгаба светла секаде да му свети нешто. Ако не сте фан, можете да само да си ги изгасите. Много е лесно. Ам предпоставам дека повеќе да сте фан на се да ви свети. Не мора да се замарам да лепам секакви ръгаба светленца и траки за да ми свети околу. Туку самиот лаптоп и под него свети. И тастатурата свети. И он свети целиот. И позади свети. Едноставно, ако сте човек ко мене што сака се да му свети, шарено да му биде јако. Овој лаптопот за вас прекрасен е на изглед. Мислам, ако веќе доволно не ви убиде перформанси, тако да позбориме за изгледот. Премов и изгледот. Најчесто еден од поголемите проблеми кога збориме за лаптопи се кога луѓе се жалат дека лаптопот премногу загрева или дека кога лади е премногу бучен. Е, па овој лаптоп ни премногу загрева, ни па е бучен. Кога ќе се углучат колерите се стварно толку тивки, ко буквално фрижидерот ми е побучен од лаптопот кога работи у фул пуштено. Друго нешто, сега кога вака го чепкам лаптоп и друго нешто што примедив. Лаптопот е многу цврст. Обично кога ги стискаш вака лаптоп, ко прстите ти пропаѓаат. Тука прстите не ти пропаѓаат. Овој лаптоп е толку добар што можеш дури и да се подпреш на него, можеш и убаво раката си ја наследиш на него и да немаш никаква страв дека нешто да не ти е страв, да е нешто потешко стискаш. Ова е бре, не знам што ова направено, ама многу е тврдо. Друго, ако сакате да си пуштите музика на него, е доволно гласен. Обично знаат лаптопите се тивки. Секако лаптоп не може да биде премногу гласен, затоа што е лаптоп. Ама овој е задоволително гласен. Ке бидете среќни кога ќе си пуштите музика на најгласно, кога чистите ни соба. Барем јас сакам кога нешто правам, секогаш да имам пуштена музика околу мене. Друго нешто, може би некој би го видел тоа како мана, ама јас не го гледам како мана, тоа е што нема веб камера лаптопот и јас знам дека повеќето луѓе, барем јас, луѓето со кои се дружам и луѓето што ги познавам, знам дека над нивниот лаптоп имаат залепено на камерата онакво ко да не може камерата да те гледа, затоа што веќе и Бил Гејтс и сите нели не гледаат, не чипираат, 5G сите ги криеме тоа камерите, епа кај овој лаптоп си ја нема да таа мака камера нема, не треба да ја криете камерата. Друго, мислам дека ова и се подразбира кој ги гледавте самите спецификации на лаптопот, ама и лаптопот дома што го имам, G15-ката исто така премногу добро рендерира и се, ама овој затоа што нели многу пати подобар, тој рендерира многу побрзо видеа што
мене ми е многу од помош ако или некој од вас ако се бави со тоа, ако го интересира тоа, многу брзо рендерира видеа. И главното нешто што јас бев у шок е лаптопот има 360 Hz монитор. И јас како некој што не толку сум навлезен во технологија, не толку не се разбирам до толку премногу, кој што има некои луѓе што премногу се разбира. Пред една година си купив монитори што се 144 Hz. Од тогаш сум многу среќен и се ми е многу потечно на сликата и едноставно целото моје гейминг искуство е многу попријатно и многу поубаво кога се на сликата е многу потечно, кога фреймовите се подобри, кога се гледаш едноставно поубаво да се движи и да е попријатно за твоето човечко око. 360 Hz. Повеќе од дупло од тоа што јас сум навикнат да го користам и ко ги пуштам игриве што ги пуштам и само сум ко од сега со овој монитор сакам се да гледам вака и никако поинаку од ова. Само што седам после на компјутер кога видов 144 Hz бев ко ај ова. Ај ваков монитор. Многу ме воодушевува лаптопов и многу ми е ко next level и не верував дека толку брзо и толку некако сличен лаптоп на претходниот ќе ме изненади толку ќе ме воодушеви, али стварно лаптопов е машина. Така што отприлика мислам дека би било тоа и не знам што повеќе би додал затоа што стварно кога гледам лаптопов и кога навлегувам внатре што се е добро во него сум стварно ме оставе зборови. Така што ако сакате гейминг лаптоп, мислам дека лаптопов повеќе би се заљубиле геймери затоа што геймери обично сакаат 7 свети и геймери сакаат имаат толку херцен монитор. Ако барате нов лаптоп или можеби размислувате дека сакате лаптоп и е поупристојно да имате лаптоп, барате нов компјутер, се мислите дали компјутер или лаптоп, јас стварно ве уверувам дека јас можам да живеам и со лаптопот што го имав и предходни, мислам се уште го имам. Буквално можам на него и да работам и да геймам, а тег за овој да не... Мислам, за ова нема ни дискусија. Буквално, јас со овој лаптоп можам да правам се и ми е повеќе од доволно. Буквално и сум без мака во следните, да не претерам, еве ќе кажам, најмалку 5 години дека со овој лаптоп би немал мака. И со сите игри, и со сите програми, фотошопи и премиери за едитирање и буквално се што ми треба. Го имам тука. Ова. Во толку мало нешто, оке, може би не е толку мало, али во ова чудо има се што ви треба. Тоа беше тоа, едва чекам да тестираме уште производи во текот на редните месеци. Ако ви се допаѓа овој сериал, ве молам покажете го тоа со лайк на ова видео, субскрајбите се на каналот, напишете доле што мислите за лаптопов и ние се гледаме следното видео. Чао!